Зачудувачко лоши се резултатите од истражувањето за насилство помеѓу најмладите. Со овие зборови председателката на Институтот за човекови права се обиде да долови каква е состојбата низ скопските училишта. Од вербални напади со поградни зборови до мал физички контакт или размена на тупаници. Насилство во секоја форма вирее во училишните ходници. Децата знаат да бидат неверојатно јаки во изнесување на овие навреди, а од друга страна тие деца према кои што е упатена таа навреда или направена таа дискриминација, немаат некои големи можности за одбрана. Дури третина од 995 анкетирани ученици биле жртва на некаков вид на врсничко насилство. За состојбата да е уште попоразителна, мнозинството од нив сметаат дека само мал дел од булингот се пријавува и најмногу се случува во основно училиште. Физичкото насилство секогаш е присутно, ама новите времења донесува и нови начини. Дури и опаѓа бројот на тепачки и други видови на физички пресметки помеѓу учениците, на сметка на психичкото насилство, вербалниот булинг и електронското насилство. Пристапот на секое дете до се и се што на интернет просторот често излегува од контрола. И да не го земеме насилството в предвид, ситуацијата со ковидот и сето тоа што ни го донесе, значи нас како психолози училишни многу не се зголеми бројот на ученици кои се доаѓаа со панични напади, анксиозни напади, со поплаки за таковидна работа со анксиозност поддршка, а камоли кога се вклучени во ситуација на булинг, кога верувате воопшто не им е едноставно да поплачат и да спријават. Значи во главном се доживуваат ранливо, засрамени се, имаат чувство дека не се справливи, ние се уште имаме една култура на око за око за зап. Па ако не си спремен и подготвен да се караш и расправаш око за око, да си вадиш, да речеме, ја сад да го кажам така разговорно, тогаш ти останува да трпиш и да си ја собираш во себе болката. Во однос на говорот на омраза и дискриминацијата, мнозинството ученици се свесни дека тоа постои во училиштата. Учениците знаат и чувствуваат дека овие феномени ги има насекаде околу нив во основно и во средно. За разлика од нив, анкетираните наставници биле значително помалку свесни за тоа што се случува.